Синдикатот бара итно зголемување на платите во приватниот сектор. Работниците изработиле за профит од 735 милиони евра или 42 на сто повеќе во однос на претходната година, а добиле покачување од само 5,8 одсто. Имено, анализата на 100-те најголеми компании покажува остварена вкупна добивка од 735,5 милиони евра во 2021 година, додека во 2020-та добивката на овие компании била 517,4 милиони евра, односно 218,1 милион евра повеќе. За потсетување, владата и работодавачите бараат поголема продуктивност, а поради политиките на владата кон работниците и алчноста на работодавачите на зголемена добивка од 42 проценти од 2020 до 2021 година, им ги зголемиле платите за мизерни 5,8 проценти, колку што се зголемила просечната плата од декември 2020 до декември 2021 година, според Државниот завод за статистика. Се вели во реакцијата на синдикатот. Поради ова, од синдикатот бараат итно зголемување на платите на работниците и во државниот, а особено во приватниот сектор. Владата и работодавачите од приватниот сектор треба веднаш да пристапат кон зголемување на платите на работниците, особено поради фактот што и во време на ковид пандемијата, работниците, изложувајќи се на ризик по нивното здравје, со својот труд им го ствараат капиталот на работодавачите, а државата наплаќаше големи приходи по основ на даноци. Велат од Сојузот на синдикати на Македонија.